До сега во машкиот дел на бањата Кежовица инвестирани над 1 милион денари. До сега, значи, се излепени плочките, 90% од работите со плочките се завршени, се поставени нови ПВЦ прозори и ПВЦ врати во самата бања, поставена е нова електрика секаде низ целата бања, посредена е вентилацијата во бањата, кровот, односно таванскиот дел на бањата е премачкан и среден со специјално средство, така да не се рони. За работа овде нема уште многу, но сепак тоа што е планирано мора да се заврши за кратко време. И следот она финализирањето на со осветлувањето и веќе од утрешниот ден применуваме кој реновирање на дворниот простор, односно ќе биде покрен со бетонски плочки. До сега во реновирањето на машкиот дел од Кежовица се работи 40 на денови, што посетителите ги прави нетрапеливи и љубопитни. Чекаме, јага скоро месец дена има скоро бањата како реновират и уште не е готово. И чекаме да се направи. Па нормално, по-добро, да. И по-добро и директор. Инаку ова е прв пат да се инвестира во машкиот дел на бањата кој е направен некаде во средината на 70-тите. Женскиот дел е реновиран пред нешто повеќе од 7 години.